Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областта на сообраќајот. На територијата на населба Лисиче изречени се вкупно 69 мерки, меѓу кои за некористење сигурносен појас 15 санкции, 5 за возење без возачка дозвола, 11 за користење мобилен телефон. На сите прекршители изготвени им се соодветни поднесоци. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот максимално да се почитуваат сопраќаните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри и посигурни патишта низ државата.